Какво правиш, бе, мангал, гръб? Вижте, брат, аз съм от Берковица. Познаваш ли ме мене, бе? Да, да, са всеки... Мога би всеки да ме вако. Гледам ролан, за там една стако. Да успорим, брат, си ми како. И шта на уми, мора бити тако. Ей, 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 ей. Има паре, брига ме, дали ту сте. Брачо спрену за ночи густе. Лични душе су вам пусте. Гледай мене, нек те убија мој успјех. Ако не ја, онда ко ја ја. Шта жале браћа, желим то ја ја. Виши ниво свима мора да је криво ја ја. Време да забестари ко Хочу да заблокира банка. Хочу кревет евра и франка. Евра и франка. До, до крми када бланка. Хочу да заблокира банка. Хочу кревет евра и франка. Krmika da blanka. Ko ima bolji od nas? Od nas. Radim se po volji, bungas, bungas. Bićemo na vrhu za čas, za čas. Svaki dan ovako, ne samo noćas. Noćas. Svaki dan me zove, ne samo noćas. Mami mi je više nego ti to znaš. Sarajevo, Casablanca, bon voyage. Hoću da zablokira banka. Hoću krevet eura i franka. Eura i franka. Do, do krmika da blanka. Hoću da zablokira banka. Hoću krevet eura i franka. Eura i franka. Do, do krmi kada blanka. Riko će natjerat da pleše. Cijeli klub gleda ona pleše. Riko će natjerat da pleše. Cijeli klub gleda ona ona pleše. Riko će natjerat da pleše. Cijeli klub gleda ona pleše. Riko će natjerat da pleše. Cijeli klub gleda ona ona pleše. Hoću da zablokira banka. Hoću krevet eura i franka. Eura i franka. Do, do krmi kada blanka. Hoću da zablokira banka. Hoću krevet eura i franka. Eura i franka. Do, do krmi kada blanka. Чекайте, мора да се уклучам на звучници. Стојте малце. Мора нешто да направам за ова донација. Ова донација не е во ред и мора нешто да се направи за ова донација. Гледи, како прво, брат, многу пари се. Знаеш, до сега, брат, ми имаш донирано преку 5000 евра. И не знам, брат, кај сум ги истрошил тие 5000 евра. Знаеш дека сум лудак, знаеш дека трошам, знаеш дека го сакам живото. Се знаеме многу добро приватно. Многу добри другари сме. Фала ти, брат, премногу што си тука, што секогаш ми помагаш. Значи, не знам, брат, ти си нешто посебно во мојот живот. И многу, брат, те сакам. Фала ти, брат, премногу од срце. Никој овие пари не ти ги дава и многу луѓе работат за овие пари, месеци, години. Фала ти премногу од срце, гледи, а јас, брат, сега ќе одам да го пикнам внатре в соба базентот. И брат, ќе го наполнам со вода, ќе го оставам да се полни за едно сат, сат и пол, два ќе се наполни и ќе се капам, брат, овде пред сите на лајф натре в соба, ќе се капам со базенто, ќе се шлапкам, ќе се фрлам главечки. Ова мора, брат, нешто да се направи, мора да излези во јавноста. Значи мора да се изгубиме на максимално. А сега, брат, одам тоа да го завршам. Значи почекајте ме тука сите. Оди ме, браќа. Оди ме, браќа. Оди ме, браќа, оди ме. Оди ме, браќа!
Ne bileysin, kalleysin, gülgürlü bulsun, banal olsun, canal olsun, yüzdürenin olsun, yüzdürelim sana, sucuklar, mucuklar. Evo ga, braća, bazen po živmi tebe, evo ga, ovaj će vas pružam ovde. Sega ko ke se šlapo sam, sega ko ke se šlapo sam, ko ke go napolnam, ko ke se šlapo sam. Frli, manite like, site brzo spam. Исподелвајте на Инстаграм, Фейсбук дека се капам 24 сати во мојата соба. Гледу да ти го јадам куро, да ти го шмукам 40 дена вака да му прам. Немој да мислите дека сум педрито, а му го викам очо го поштувам и го сакам. Таква ни е нас шаота да ми го јади, тој мене калабастеро. Сите мавајте лайк, субскрајб, шер на Инстаграм, Фейсбук и кавајте дека јас се капам во лайфо. Го наместе в Суджуко! Суджуко е конечно наместе! A few minutes later. Само загледи мој брат. Абе ќе се искршам ако се акнам. А уште еднаш? А? Длавечки.